Основните права, обврски и потреби на луѓето со попреченост не се ниту привилегија, ниту луксус, туку тоа е обврска на општеството, порача активистите за правата на оваа категорија луѓе од конференцијата «Учество во изборниот процес на луѓето со попреченост», што денеска се одржа во Скопје. Би сакала да ви дадам совет да се обидете барем за момент да се ставите на местото на некое лице кое што има некаква попреченост. Кога тоа ќе го почувствувате на своја кожа, вие многу добро ќе знаете со каков проблем се соочува тоа лице, во каква состојба се наоѓа, кои би биле олеснителни околности, како можете да помогнете и како да придонесете. Во пресрет на глобалниот ден на изборите кој се одбележува секој прв четврток од месец февруари, председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски рече дека комисијата е свесна дека во изминатиот период се правени пропусти во обезбедувањето на услови за непречено гласање на луѓето со попреченост. Да се вклучиме сите со своји идеи, со своји предлози како да ги подобриме овие процеси, се со цел еден ден да зборуваме за подобрување на други услови, на други моменти, други можности, а да не зборуваме за вакви моменти каде што лицата кои што имаат попреченост да не можат да си ги остварат своите елементарни основни права. Од Државната изборна комисија информираа дека за предстојните председателски избори, како и за предвремените локални избори во Охрид, Дебар и Новосело, луѓето со попреченост ќе можат да извадат лични документи и од дома. По поднесено барање со приложена соодветна документација, можна е на лицата со физичка попреченост да им се овозможи мобилна екипа да ги посети и да полесно да се изврши или целиот тој процес за аплицирање за личен документ. Според официјалните податоци на невладината организација Полио Плюс, во Македонија се регистрирани безмалку 182.000 граѓани со различен вид на попреченост.